Меѓусебни санкции, прокси војни, Брекзит, масакри, геноцид, менување на правилата кои светот се навикна да ги почитува во последните неколку децении. Изминатата година помина во распламтување на грандиозниот економски судир меѓу САД и Кина, во продлабочување на нетрпеливоста меѓу Русија и западните сојузници и во маките на ЕУ како да ја остане верна на својата суштина во ситуација кога Британија излегува. На балканските земји не им се дозволува да влезат, а милионските мигрантски бранови незапирливо удираат во зидовите на веќе не толку силната градба. На сето тоа мачната војна во Сирија каде сите се борат против сите, украинското буре барут, јеменската катастрофа со историски размери и терористичките напади кои, како што предвиде поранешниот германски министер за надворешни работи, станаа нешто на кое човештвото мора да се навикне како на неумолив судбински факт. И сето тоа во сенката на американскиот претседател Трамп, кој на својот директен начин, без дипломатски речник, ги покажува насоките по кои најголемата светска сила планира да ги остварува своите геополитички амбиции. Без проблем го повлече американскиот подпис од нуклеарниот договор со Иран и покрај гневот на муслиманите ја премести американската амбасада во Ерусалим, ја почна економската војна против Кина и по сите меѓусебни закани и навреди оствари историска средба со севернокорејскиот диктатор Ким Џонг Ун. Ќе имаме прекрасна соработка, немаме никакво сомневање во тоа. Ги надминуваме сите предрасуди кои стојат на патот на нашата идна соработка. И не само тоа, му замина или самиот отпушти половина од своите соработници во владата. На средбите со европските сојузници повторуваше дека мора да платат повеќе доколку и натаму ја сакаат моќната американска заштита. Дозволи разделување на децата од нивните родители во мигрантските кампови и неочекувано нареди повлекување на американската војска од Сирија, предавајќи им ја судбината на оваа земја на Русија и Турција, кои таму очигледно имаат многу поголеми интереси. Москва истовремено се мачи да протурка изградбата на Северниот поток 2 и на Турскиот поток. Инцидентите во Азовското море носат до отворен судир со Украина кој може да ескалира во секој момент, но затоа Путин објави дека Русија поседува оружје кое по сите параметри е пред сите останати во светот. Нова система Авангард. Да, ново оружје Авангард е недопирливо за сите сегашни и идни антиракетни системи на потенцијалните непријатели. Тоа е голем успех и голема победа за руската армија. И додека британската премиерка од немајкаде го одложува гласањето за конечниот развод на Лондон и Брисел, незината помоќна колешка Ангела Меркел го најави своето конечно повлекување од политичката сцена на која самоуверено владее 13 години. Затоа третиот европски водач Емануел Макрон неочекувано се соочи со гневот на францускиот народ, кој не дозволува да ги изгуби тешко стекнатите права и привилегии. Синдромот на жолтите елеци потоа се пренесе во цела дузина други држави и во годината пред нас ќе видиме дали ќе остане само краток феномен или ќе прерасне во движење кое може да го измени ликот на Европа. Во меѓувреме на Балканот ништо ново и ништо посебно. Турција и Грција постојано на работ на судир. Србија и Косово си подметнуваат цопки на секој чекор. Бугарија тресат пасошки скандали и историски недоумици. Хрватска гради мост за да ги спои своите брегови, ама не знае како да ги запре своите млади да не заменуваат од земјата. Светот во 2019 влегува се чини по-поделен и понетрпелив од кога било порано. Поделен меѓу две непомирливи струи на глобалисти и националисти, меѓу демократи и конзервативци, либерали и екстремисти. И она најглавното и секако најтажното, меѓу оние што имаат премногу и оние што немаат ништо.